Летото Домот на младите ќе го заврши со два концерта на отворената сцена предвидени за оваа недела. Во среда на 24-ти, штипјани во живо ќе може да ја слушнат популарната група Нокаут. Од 22 часот ќе имаме можност да го проследиме концертот на познатата група Нокаут. Значи, неколку пати имаат гостувано во Штип, меѓутоа неколку години еве веќе немаме можност да ги проследиме, веќе имаат издадено неколку нови песни, што значи дека ќе имаме можност да ги слушнеме сите нивни нови композиции. Веќе наредниот ден, во четврток, публиката повторно ќе ужива во музика во живо, но во сосема различен стил. На 25-ти во четврток, исто од 22 часот, ќе имаме можност во Штип да ги погледнеме Funktistic Coalition. Тоа е една група која што ни доаѓа од Србија и кои што настапуваат со нивните џез, латино џез и фанк музицирања. Влезниците за концертот на Нокаут чинат 200, додека за групата од Србија 50 денари.